Пациентите со цистична фиброза извојуваа уште една битка. Министерството за здравство конечно обезбеди нови 100 милиони денари за набавка на лекот Трикафта. Со овие пари ќе се обезбеди лекот за 12 пациенти кои веќе го примаат, но и за дополнителни нови пациенти. Сепак министерството не соопштува колку нови пациенти ќе се најдат на листата за терапија. Велат дополнително треба да се направат калкулации. Лекот се очекува да биде испорачан во првата половина на декември. Со 102 тераписки режими ќе бидат покриени до сегашните 12 пациенти, кои веќе го примаат лекот за уште 2 месеци, до април 2024, но лек ќе има и за дополнителни пациенти, што ги исполнуваат критериумите за кафтрио во комбинација со Калидеко. Пациентите велат дека битката продолжува се додека сите не го добијат лекот. Заложбите ќе бидат во иднина да се дава и кај деца под 12 години, бидејќи сега според критериумите во земјава наменета само за над 12 годишна возраст. Се надеваат дека процедурите ќе одат забрзано и лекот што поскоро ќе стигне до оние на кои им е потребен. Здравствената состојба, како што знаете, кај пациенти со цистична фиброза е прогресивна, значи кај сите здравието од ден на ден се влошува. Имаме пациенти кои веќе се во одделот хоспитал специализирани, ја чекаат новата терапија и очекуваме некако по-забрзано да одат сите овие процеси, да нема дополнителен прогресивен напредок и влошување. Според статистиките во земјава има околу 130 пациенти со ова заболување, од кои голем дел се млади и деца. Лекот Трикафта првпат беше набавен во март за само 12 пациенти по смртта на Благој Чилиевски, која изгуби битката со болеста и не ја дочека терапијата. Македонија е меѓу последните земји во регионот која почна да обезбедува оваа терапија, и тоа по низата протести одржани од страна на пациентите.